Со испраќање порака за мир, во Тетовско джепчиште во дворот на најмалиот етномузеј во светот, беа одбележани 67 години од формирањето на Организацијата на Обединетите нации. Твоите сништа со кои шират злото што ги скротува, сите луѓе да се смират, духот твој ги сплотува. Сликарот и хуманист Живко Поповски Цветин, кој речи си целокупното свое творештво го има посветено на цветјето и неговата мировна мисија подготвил изложба на минијатури 67 цветиња на мирот. Символично за оваа пригода ја насликал и Република Македонија исполнета со многу цветови. Сака ова ликовно дело да го испрати директно до Генералниот секретар на Обединетите нации Бан Ки-мун. Јас континуирано ги поддржувам, како што рече Кофи Анан, Обединетите нации во борбата за мир, па еве и овој пат во најмалиот музеј на светот, етнолошки музеј на светот во село Джепчиште, оваа слика ќе стои тука за да биде секогаш пред очите на сите посетители што ќе дојдат да го посетат овај музеј и да ја понесат со себе пораката за мир во целиот свет. Имав изложби уште од 85-та година од минатиот век, каде што подарив за секоја членка на Обединетите нации по една слика, тоа се 160 членки тогаш. Потоа 90-та година имав изложба во Њујорк во Обединетите нации, каде изложив 45 цветиња на мирот за 45 години на Обединетите нации. 1997 година, по повод 52 години на Обединетите нации, изложив 52 слики и 52 песни од сите меридијани на разни јазици, поставени на интернет, и подарив слика за Кофи Анан и за преседавачот на Обединетите нации Генади Удовенко од Украина. Исто така, еве и ова изложба представува континуитет на сите тие активности, каде што сакам на некој начин овој ден на Обединетите нации да биде ден на мирот, ден на пријателството, соработката меѓу сите народи и држави во светот. Мирот не бара многу зборови, потребна е само јасна и добра мисла и совест. Да се почитуваат луѓето и да се почитува мирот. Цветот е вистинскиот символ на сето тоа, истакна во оваа пригода професорот доктор Ферид Мухич. Целата идеја на Обединетите нации е во основа земена од подревна идеја на мирот, од идејата на цветето. Филозофски, веројатно, прв израз е од Имануел Кант. Идејата за создавање на Светска федерација за вечен мир. Тоа е идеја која е некаде од при крајот на 18-тиот, почеток на 19-тиот век, Кант 1804 почина, но некаде малку пред смртта и ги објави тие први нацрти за согласно пристапување, како што вели тој, на сите држави од светот во федерација за вечен мир. Меѓутоа, некако после тоа почнаа војните, па траја се до крајот некаде на 19-тиот век со разни револуции и така натаму. Почетокот на 20-тиот век беа исто така војни, ние имавме и тука балкански војни таман пред 100 години, 912-та. Малку потоа почнаа и Првата светска војна и тука веќе почнаа некои организации за смирување меѓу народите. 919-та е всушност организирана Лига на народи, која доста бргу дотера до 53 држави и со големи амбиции требаше да го постигне она што го постигнува цветињата, да внесе радост, мир и љубов меѓу луѓето, како што цвечето го внесува сето тоа во светот, во кој на вистина би било незамисливо да се живее без цвечето. Најмалиот етномузеј го посети и словачкиот амбасадор во Република Македонија. Импресиониран од изложените експонати, вели дека токму минијатурните работи на вистински начин ги отсликуваат големите нешта. Малечко значи убаво, дека малечко не значи едноставно и воопшто не значи некомплицирано. Дека и во малечко во физика се објаснуваат механизми на функционирање на цела Вселена, на цел Всемир. Се радувам дека и ние,
како представници на две малечки земји, Словачка и Македонија, во рамки на една голема заедница Обединетите нации. Овде можеме да покажеме дека и малечките земји, малечки народи во бројка, во површина на територија на своите земји можат да суштински да придонесат до мир и до успех на сите народи во светот. На денешен ден во 1945 година во Сан Франциско официјално беа формирани Обединетите нации. Оваа организација е посветена на создавање и чување на мирот во светот, но и на справување со глобалните предизвици, како што се климатските промени, сиромаштијата и глобалната економска криза.